дека оние семејства кои имаат минимален приход имаат многу слаба, односно најголем дел од нив имаат многу лоша или воопшто немаат изолација на објектите. Спротивно на тоа, оние домаќинства кои што имаат околу 70.000 или над 70.000 динари месечно, кај нив па во 50% рекла дека имаат одлична изолација, односно 33% дека имаат добра изолација. Оно што нас исто не интересира, затоа што една од мерките која што ние ги поддржуваме е замена на прозорците. Околу 46% од испитаниците рекле дека имаат дрвени прозорци. Во однос на прашањето дали сметате дека загадувањето на воздухот представува проблем, можеме да забележиме дека во принцип граѓаните на Лисича се свесни за тоа. Скоро 100% од испитаниците рекле дека тоа е многу голем проблем, односно голем проблем.